Джиби се приви дека може да си го залепи цело лице со селотейп и да го одлепи без да се искувени влакна. И тоа пред да дзвони за час. Цел селотейп? Ај добро, не мора цел. Вике се кае. Добре, брат, зашо го прешел? Тото што можам и тоа без да се искувам влакна. Оке, Марко, ке видиш. Кој е девојца? Джабе, Джиби, Бојан ја снима Ана. Ана? Абе, ке ти задржи. Ти викам глеј си го ти, Джиби. Се слагам со Марко. Глеј си го, Джиби. Абе, сигурно ке ме издржи. Ајде, Джиби, врти побрзо, побрзо. У кој класа? У двојката. Стимаш!